Отче, днес в католическата църква в Струмица се удържа първо причастие на децата. Що значи това? Днес в източната католическа църква, Успение Пресвета Богородица, се удържа първото причастие. Първото причастие всекоя година по еднъж по годината се прави и децата се подготвят най-малко 2 години и потова пристапват на първото причастие. Първото причастие за правото е първата средба на децата со Господ. Бидејќи кога биле мали, тие не памтат своето кръщение и затоа тоа е първа средба со Господ и затоа е много важно. И останува на децата за цел живот да го помнат тој настан кога прв пат се соединени со Господ Исус Христос во светото причастие. Колку деца денеска се причастија? 18 деца денес, 6 машки и 12 девојчиња се причастија. Во нивните души и лица се гледаше една голема радост, зрачеше радост и не само кај децата туку и кај сите нивни родители, дедовци и баби, и кај сите роднини зрачеше од очите една голема радост по тој настан. На која возраст се причастуваат тие деца? Обично, кој до која година? Најрано може од второ деление, а после нема граница, може и до пето и шесто деление, ако некои не се направили, да бидат подготвени и да бидат допуштени на Прво Свето причастие. Која е процедурата на ова причастие? Пред да се причестат децата, има обавезно така наречен обнова на кръстния завет. Што тоа значи? Најпрво, на свещени кој ги прашува, се откажувате ли од сатоната, се откажуваме, а потоа ги прашува, ветувате ли дека ќе му служите на Христос и ќе верувате во Него, веруваме и сакаме цел живот да му служиме на Христос се до смрт. На децата со сапалени свекички, лечејки на колена, изјавуват, стават како заклетва, дека цел живот ќе му служат и ќе веруват во Христос. И тоа е нешто прекрасно. И кој ќе заврша после тоа, на сите деца им делиме иконки со нивните имена запишани, а исто така по една бројаничка им дадовме, да можат деца да се молат, и по една книга ова година им дадов за Свети Доминик Савио. Тој е еден млад човек, на 14 години е умрен во 19 век во Торино. И неговиот животопис е прекрасен таму, како треба да биде едно дете срекно да раста со Бога.